Еве на назад, почитувани, во последниот блок од ова предпладневно студио 1, каде што се дружите со мене и со колегата Чаловски. Во овој дел ќе разговараме со доктор Злате Мехмедовиќ, имено меѓу другото и директор на здравствен дом. Темата за кратко ќе ја видите на вашите екрани. Заслужува огромно внимание и ќе се обидеме да одговориме на дел од оние прашања кои што секогаш има бурни или позитивни или негативни реакции во јавноста, а главното прашање е како функционира во моментов итната медицинска помош. Ке најпрво добар ден и добре дојдовте. Добро ви најдов, благодарам за поканата. Така, ќе стартуваме со она што е најново, односно секако еден немил настан, автобуската несреќа, но ќе го започнеме разговорот од оној аспект. Добивте за волја на вистината, мислам, итната медицинска помош, брзата реакција своевидно, особено од она што можеше да се забележи на социјалните мрежи, многу пофални зборови и често пати дури од оние упатените лица може да се видат коментари дека благодарение на таа брза реакција можеби не е уште покатастрофална таа бројка на жртви. Па ајде едно ваше сведоштво и искуство за таа вечер. Па како што кажавте, на 13 февруари се случи еден немил настан. Тоа беше сообраќајната несреќа во селото Ласкарци, кога автобус преполн со патници излета од автопатот и се преврте во близина на селото Ласкарци. Веднаш како служба за итна медицинска помош бевме информирани од локалното население дека има несреќа во таа област. Повикот го добивме во 17 часот и 3 минути. Прво добивме повик дека се работи за превртен камион, затоа што од сликите кои што можевте да ги видите, кои што кружа и на социјалните мрежи и по телевизиите, сликата од на прв поглед изгледа така, не можете, пошто е превртен автобусот, наопаку не можете да забележите дали се работи за автобус или за камион. Меѓутоа во наредните 30 секунди веќе ни беше јавено дека се работи за автобус, што беше уште поголем проблем и причина повеќе за загриженост, не затоа што знаевме дека голем број на патници се во тој автобус и веднаш пристапивме кон протокол за брзо диспечирање на медицински екипи на настанот. Како што кажавте, по социјалните мрежи генерално и расположението во изминатите денови помеѓу граѓаните е такво да им се одава почит на службите на итна медицинска помош кои што тој ден се затекнаа на работа, како и на оние кои што беа повикани од своите домови за да може да им помогнат на своите колеги. Навистина во една добро координирана и следена ситуација каква што беше несреќата од село Ласкарци, успеавме да одговориме соодветно, квалитетно и целосно подготвени на она што се случи тој ден. Да, само да напоменам дека во теков на разговоров, особено и сега за ова прво прашање, секако од нашата камера имаше и снимено инсерти од самата несреќа, каде што можеа да се видат континуирано, каде што поминуваат и работат возилата на итната медицинска помош. Да, господин Мехмедовиќ, ако за ова добивте нели куп пофалби за брзата реакција, за начинот на постапување, итната медицинска помош заедно со уште некои нели полиција кои да увеќе секогаш е мета на критики. Луѓето критикуваат дека не стигнува на време, дека нема доволно возила, меѓутоа само вие можете конкретно да ни објасните со какви се проблеми се соочувате за на луѓето да им стане јасно зошто тие работи. Ако тргнеме од тоа со што почнавме, а тоа е несреќата која што се случи во село Ласкарци. Зборувам за генерално, ако тргнеме од тоа, мислев, тоа ќе видиме дека уствари брзата помош секој пат кога е потребно, а секој пат кога е загрозен животот или здравјето на некој граѓанин, реагираат соодветно. Тоа значи дека во зависност од тоа каков повик имате, кои се потребите на граѓаните, што точно треба да се направи во тој момент за да се спаси нечиј живот, вие имате точно определена реакција од брзата помош која што е соодветна. Чисто конкретно за да знаете за што се работи, кога ќе се добие повик во итната медицинска помош, тој може да има 3 степени на итност. Првиот степен на итност ви е степен на итност каде што ви е загрозен животот. И тој степен на итност подразбира дека итната медицинска помош во наредните
15 минути мора да биде на местото на настанот. Тоа доаѓа, степенот на итност доаѓа од начинот на кој што луѓето го објаснуваат проблемот со кој се соочуваат? Апсолутно, значи они се јавуваат во диспечерскиот центар, на итната медицинска помош, каде што работат врвни професионалци, доктори кои што имаат најмалку 5 годишно искуство од областа на ургентната медицина и итната медицинска помош, кои што прават триажен систем во место на лице место откако ќе го примат повикот и го одредуваат степенот на итност согласно кој се диспечираат медицинските екипи. Значи во степен на итност 1 не постои ни теоретска шанса екипата да не биде присутна на терен во рок од 15 минути. Замислете, несреќата која се случи во Ласкарци се случи надвор од територијата на град Скопје. Екипите беа диспечирани во 17 часот и 3 минути, беа на место на настанот во 17 часот и 16 минути, за помалку од 15 минути. Така да секој пат, без разлика дали се работи за масовна несреќа или се работи за индивидуални случаи, итната медицинска помош реагира соодветно, согласно степенот на итност на поканата која што се прима во диспечерскиот центар. Доколку се работи за степен на итност од втор степен на итност, кога имате загрозување на здравјето на пациентот, тогаш може да биде поодложено пристигањето на итната медицинска помош, меѓутоа не подолго од половина час. И во тој случај повторно итната медицинска помош одговара на потребите на граѓаните и поради тоа што во одредени случаи каде што согласно триажниот систем имате пристигање на местото на настанот за 15 минути, а негде кај за половина час, веројатно и кај граѓаните се создава една перцепција дека има различно време на пристигање и сервисирање на услугите од страна на итната медицинска помош. Подоцна ќе зборуваме за капацитетот со кој што располагате, несомнено дека можеби се извинам, таму фалат уште неколку, не знам колку, 5, 6, 10 возила за целосна опременост, ако не се лажам. Меѓутоа, додека сте кај степенот за итност, сакам да го поврзам тоа со сообраќајот. Во Скопје има неверојатен сообраќајен метеж во одредени часови, па колку сообраќајот оној кој што го отежнува тој степен на итност за да се стигне на време до одредена локација каде што има проблем. Често пати сме имале средби и со возачите, они се тие кои што треба да се справат со сообраќајниот метеж за да го однесат пациентот најбрзо до местото каде што може да му се укаже итната помош која што е потребна за него. Најголемиот дел се така наречените тесни грла, една од најтесните грла е клиничкиот центар. Таму веќе се работи на едно системско решение за да може да се ослободи периодот кон ургентните центри кои што се дел од клиничкиот центар. Знам дека тоа е во крајна фаза на имплементација. Имавме разговори со Министерството за здравство и спративме наши експерти како и возачи од итната медицинска помош на тие разговори за да може да го решат тој проблем. Во градот движењето ни се обраќаот не е толку тежното како кога треба да се пристапи кон центрите како што се ургентните, посебно клиничкиот центар. Останатите центри немаат веќе толкава конгестија, меѓутоа клиничкиот центар е еден од тие тесни грла каде што имате најголема конгестија на сообраќај. Тоа е проблемот на итната медицинска помош. Некогаш нашите возачи знаат да кажат дека им е потребно само десетина минути да стигнат до клиничкиот центар и веројатно уште толку да ги поминат последните стотина метри за да стигнат до ургентниот центар. Меѓутоа тоа е, повторно ќе кажам, прашање на решавање на системот на пристап кон клиничкиот центар, нешто за што имаше разговори и веќе има идејни решенија од страна на Министерството за здравство. Очекувам дека тоа во наредниот период брзо ќе се реши. Доктор Мехмедовиќ, ако ги споменавме дел барем од позитивните реакции и оно што вие го кажавте, кои се генералните проблеми со кои што се соочува во моментов итната медицинска помош? Недостатокот на амбулантни возила претпоставувам. Меѓутоа и пред да влеземе во студиото во неформален разговор споменавте одливот на кадри, на лекари, на здравствени работници, не само од, како што рековте, од земјава или од градот, меѓутоа и миграција од еден сектор во друг. Така е. Значи тоа е реално еден од проблемите со кои што се соочува не само брзата помош, туку целосно примарната здравствена заштита, затоа што испразнетите места на секундарната и терцијарната здравствена заштита, тоа во болниците и клиничките центри, предизвикуваат процес на миграција од еден здравствен систем, од дел од здравствениот систем во примарна здравствена заштита, кон секундарниот и терцијарниот здравствен систем. И тоа ни се случува сега и со лекарите од итната медицинска помош. Односно, дел од лекарите во изминатиот период од итната медицинска помош заминаа токму поради подобрите услови, подобрата плата, кои што ги имаат на клиниките во државата. Така. Пред се,
тука реков дека во основа е подобрата платеност на лекарите во клиничкиот центар, меѓутоа треба да работиме, разговараме исто со Министерството за здравство и на таа тема, да можеме да ги задржиме лекарите на примарно ниво. Со оглед на тоа дека постои декларација која што е светски признаена, Светската здравствена организација застана позади таа декларација. Пред неколку дена имавме и форум за унапредување на примарната здравствена заштита, што се одржа тука во Скопје во организација на Светската здравствена организација и на Министерството за здравство, на која што меѓу другото беше разговарано и за тоа како да ја унапредиме и подобриме примарната здравствена заштита. Еден од аспектите беше итната медицинска помош, на која што сериозно и посветено ќе работиме во наредниот период, пред се да ја намалиме миграцијата на високо квалификуван персонал кој што е пред се обучен за ургентна медицина од примарно ниво во секундарно и во терцијарно ниво. Така, споменавте дека да вие ќе вложувате максимални напори во секако во подобрување на овој однос. Меѓутоа еве каква е сега моментално соработката со Министерството за здравство? Бидејќи за волја на вистината знаеме дека и министерот Филипче уште одамна најави дека итната медицинска помош ќе добие нови возила, чинам се уште. Моментално функционирате со 5 или со 6, се функционира со 5 или со 6? Во моментот имаме 8 возила кои што се целосно опремени со N1789. Доктор Мехмиров? Не, значи за согласно препораките на Светска здравствена организација за територија на град Скопје, за бројот на жители кои што живеат на оваа територија, потребни се најмалку 15 екипи на брза помош. Ние во моментот имаме 8. Не е проблемот само во техничкиот дефицит. Кои што оперираат и надвор од Скопје, во места каде што нема вршат преноси надвор од Скопје, да, вршат преноси во државата. Мисле, оперираат зборуваме со лекар, со доктор. Да. Значи вршат преноси во град Скопје, вршат преноси и надвор од државата, вршат обезбедување на јавни настани, на делегации, на музички настани, на спортски настани, каде што имате масовна посетеност, затоа што тогаш протоколите се го налагаат тоа, да имате задолжително тим на итна медицинска помош кој што ќе го следи тој настан, така да не е само давањето на итна медицинска помош она што е единствената работа, задача и обврска на итната медицинска помош, тука спаѓаат и пропратно овие работи за кои што разговараме. Медицинската придружба на одредено заболено лице во странство или пак во земјата понекогаш, туку во најчест број на случаи изискува потреба од медицински лица кои што ќе бидат во пратња на тоа заболено лице. Така да во право сте, да, треба да се сервисираат и тие и тој дел од итната медицинска помош и за тоа е потребно капацитет. Меѓутоа и со да се вратиме повторно на вашето прашање. Имаме дефицит, меѓутоа организацијски направивме битни промени во изминатиот период за да можеме повторно и со ваков намален капацитет да не го намалиме квалитетот на услуги што го дава итната медицинска помош. Ако ги зголемиме капацитетите, тоа значи дека ќе го зголемиме и квалитетот на услугите кои што ќе ги даваме во иднина. Спомнавте дека недостасуваат возила за итна медицинска помош, тоа е точно. Со оглед на тоа што веќе во изминатите денови беше отворена и темата за тоа колку чини едно возило на итна медицинска помош. Целосно опремено возило на итна медицинска помош со стандарди N1789 чини некако околу 70.000 евра. И во моментот доколку ние имаме потреба да кажеме 10 такви возила, тоа би било некако сума од 700.000 евра. Од Министерството за здравство во ноември месец беше објавено дека е завршена процедурата за јавна набавка со избирање на најповолен понудувач за набавка на медицински возила. Вкупно мислам дека беа 12, од кои што половината се наменети за град Скопје. Рокот на испорака ми се чини дека е до април месец. Очекуваме да се реализира набавката на тие возила пред завршување на рокот на испорака, за да можеме што побрзо да ги екипираме технички барем екипите, а понатаму секако дека работиме на тоа и кадровски да ги екипираме. Успеавме конечно во изминатиот период да отвориме 2 конкурси за вработување на вкупно. Во едниот конкурс имаме вработување на 5 лекари, а во другиот конкурс отворивме за уште 20 лекари. Тој јавен конкурс за вработување се уште е во тек. Како што знаете, веќе сме влезени во процес на избори. Со оглед на тоа дека се работи за дефицитарен кадар во Здравствен дом Скопје, ќе испратиме и барање до Државната комисија за спречување на корупција, да ни овозможи
да го спроведеме процесот до крај за време на траењето на изборите, за да можеме да ги добиеме тие доктори што поскоро, затоа што се неопходни на службата. Дефинитивно ми се потребни. Јас ќе си дозволам најлаички да кажам, тоа значи дека едно возило кое што би чинело околу 70.000 евра целосно опремено се всушност парите на двајца или тројца пратеници кои што ги земаат за патерини. Да не земаме да Апсурдна правиме такви ситуација. компарации, Чановски со политичарите и со министрите, мора лаички тоа разговор, да го... без крај односно се согласувам со тебе, но мислам дека имаме гледачна линија доколку е се уште тука. Добар ден или добро вечер, веќе не знам во кој период од денот повелата. Добар ден. Повелата во програма сте. Би се обратила до вашиот гости. Без малку 30 години работам во здравство. Не сакајќи, значи се случи некоја сообраќајна несреќа на која што бев присутна на улица во градот наш. Меѓутоа се сложувам дека во секој случај ни недостига доволно опрема, возила и опременост, нели, комплетна во нашето здравство секаде, па и во итната медицинска помош. Меѓутоа, многу поголем проблем, мислам, треба да се обрне на работењето на здравствените работници во итната медицинска помош. Затоа што при таа сообраќајка, на која што се обидов да помогнам на екипата на брза помош, ги запрашав дали имаат ервеј, дали имаат тубус, амбул, за да му помогнеме на повредениот пешак кој што беше удрен од возило, ме погледнаа чудно како да барам не знам што. Значи тоа се основни средства кои што треба една екипа на медицинска помош да ги поседува во возилото, а не да прави само транспорт на лицата до здравствените установи. И при тоа, вработените не треба да интервенираат со наочари за сонце ставени на глава. Значи тоа е недопустив пропуст на екипата за брза помош. Треба да се однесуваат како здравствени работници кои што треба да бидат соодветно облечени и соодветно да реагираат. Извинете, јас самата сум здравствено лице, меѓутоа навистина бев изненадена од самиот изглед на екипата со наочари за сонце да спасуваш пациент. И при тоа, кога го качува повредениот во возилото за брза помош, го превртеа во самото возило. Во интерес на времето да му оставиме простор и на доктор Мехмедовиќ да одговори. Искрено не знам за кога се работи ова. Брзата помош функционира последните 40 години на територија на град Скопје. Ова може да е индивидуален издвоен случај. Точно, ова де факто е индивидуален случај, меѓутоа повторно ќе кажам дека во изминатите 2 години направени се организацијски промени во итната медицинска помош. Со цел да се подигне квалитетот и услугата која што ја дава итната медицинска помош. Тоа значи дека внимаваме на тоа сите возила да бидат опремени согласно стандардите кои што веќе ги споменав. Тие стандарди се точно познати, опремата која што треба да биде присутна во сите возила е во возилото. Сите возила се опремени и со амбу, и со ерве, и со ларингеални маски. Докторите се обучени за начинот на кој што треба да ги применуваат тие медицински помагала и ги применуваат, а исто така има одредени кодекси и на облекување, но и на однесување, кои што исто така им се наложени согласно внатрешни протоколи, и истите се применуваат. Доколку истите не се променуваат, тогаш имаме правилник за хоспитална култура кој што се применува и се повикува здравствениот работник на дисциплинска одговорност. Имам уште еден гледач на линија. Повелата во програма сте. Ало? Да, повелата. Да, во програма сте, повелата. Најпрво би го поздравил доктор Мехмедовиќ и многу дрва и камења се фрлат на медицинските лица во Македонија. Најмалку се криви за состојбата тие. Зашто не се опремени возилата, не се криви докторите и медицинските лица, криви се тие што го водат здравството. 27 години се крати на здравството и на здравствените услуги. Јас сум родител на ќерка лекар, специјалист, која сега е во странство, во Франција работи. Значи парите се на трето место. Медицинските лица таму имаат статус, поштовање
потоа доаѓаат парите. За медицинските лица да бидат оспособени со новите трендови, треба да бидат пуштени на конгреси по странството, бидејќи медицината се развива секој ден. Така да, прошлата влада се кажуваше дека 200 милиони се вложени во здравството во Македонија. Ако беа вложени 200 милиона евра во македонското здравство, знаете ли што ќе беше? Ќе немаше брза помош без да биде комплетна со возила. Така. Во ред, ви благодариме многу за вашето јавување. Имате некаков коментар? Да. Не, мислев да се не доврзам, но повелете вие, одговорете па. Па мислам дека повеќе беше да. Коментар отколку што беше прашање. Искрено се согласувам дека платата не е единствениот основ или причина со која што можете да ги задржите лекарите во државата. Точно е дека треба да има континуирана медицинска едукација и да создадете услови секој да се чувствува почитувано, да биде почитуван на работното место, да му биде почитувана белата униформа која што ја носи. И тоа се генерално повеќе аспекти кои што ги детерминираат понатаму здравствените политики кои што ги води нашата држава. Ако ги почитуваме сите овие аспекти, јас верувам дека ќе успееме во тоа да ги задржиме лекарите, па дури ќе бидам преоптимистичен и ќе кажам дека ќе успееме и делот оние лекари кои што се заминале, како и ќерката на гледачот ваш кој што се јави, да конечно види дека и во нашата земја може да создадеме услови за да може да се врати назад. Тенденцијата е на вистина да работиме на сите аспекти, не само на еден аспект, не само на покачувањето на плати, туку и на доопремувањето на возилата за брза помош, на доопремувањето на поликлиничките центри, на доопремувањето на клиниките, создавање на услови, носење закон за лекарската дејност со кој што ќе се заштитат и правата на лекарите и на помошниот медицински персонал, не само на лекарите, затоа што помошниот медицински персонал има исто многу важна улога во процесот на водење на давање на здравствени услуги. Земајќи ги сите овие работи во предвид, сметам дека можеби ќе дојдеме до тоа да имаме здрава здравствена политика која што ќе може да донесе резултати. А ако гледачот напомена дека се зборува за тоа дека се инвестира во здравството, во март здравствен дом бара вработување на 100 медицински сестри, лаборанти и лекари, од кои што 20 пак би завршиле во идната медицинска помош. Ова барање е испратено до Министерството во март лани 2018 година. Така, до Министерството за финансии, меѓутоа не се одобрени. Не. Значи процедурата за вработување си има одреден тек кој што мора да се следи. Тоа барање беше испратено до Министерството за здравство, пред се. Министерството за здравство е првиот филтер кој што решава дали на една здравствена установа може да излезе во пресред за потребите кои што таа ги има. Тогаш, како што кажавте, мислам дека беше во месец мај, не беше сепак во месец март. Меѓутоа, веројатно сте провериле. Мојата информација е дека во месец мај испративме барање до Министерството за здравство. Клучно е зошто не се... Апсолутно, се слагам со вас. Што е приоритет? Да, во месец мај испративме барање до Министерството за здравство, во кое што меѓу другото наведовме дека за тоа се потребни финансиски средства. Истото беше ставено на разгледување во Министерството за здравство, за да може да се види од каде ќе се обезбедат финансиски средства за да се реализираат вработувањата. Често пати имавме средби во Министерството и со министерот и со државниот секретар и останатите представници кои што се во Министерството за здравство, за да видиме како ќе најдеме начин да ги буџетираме овие нови вработувања во здравството. Кон крајот на минатата година конечно дојдовме до еден консензус во кој што за негдека 40 на вработувања на медицински сестри, лекари и пропратен здравствен персонал, средства обезбедивме од сопствениот буџет, а за новите 20 вработувања кои што се исклучува за лекари, средства ни беа обезбедени со помош на Фондот за здравство и со помош на Министерството за здравство. Така да, како што кажав, сега сме во тек 2 јавни конкурси за вработување, објавени паралелно еден со друг, во кој што вработуваме 20 лекари и уште 40 други вработувања кои што се однесуваат и на лекари и на помошен медицински персонал. Пред крај имаме гледач на линија, доколку е се уште тука, повелете во програмата. Добро вечер. Да, повелете. Вака, се јавувам од гостивар и не можев да не пробам да се јавам на емисија, бидејќи несреќата што беше пред неколку дена тешко не поголи, но сепак во оваа ситуација гледам дека се јавуваат и други гледачи имат критики према
здравствениот персонал, према конкретно медицинските сестри. Значи, према мене, а и према нас, гостиварчани, подобра акција на брзата помош до сега немаме видено, зашто во Гостивар да викнете една брза помош, најмалку ви треба од болницата до центар на градот да стигнат за 15 минути. Таму некои 5-16 километри возеа стигнаа за 15 минути, што значи дека на време, гледам цело време се обвинуваат и министерот и болниците дека многу споро реагирале, што не мислам така. Но сакам да прашам во врска со здравството за нешто друго. Дали болниците надвор од Скопје што се конечно ќе се опремат, конечно ќе добијат некои средства, дали од Министерство за здравство, дали од државата, за да не мора ние секогаш да идеме во Скопје или по другите центри низ државава. Да можеме здравствените услуги, ја имам болен татко 27 години, секогаш кога нешто ни требало, морало да одиме во Скопје. А и не само за татко ми и за нас, помладите, морало да идеме до Скопје. Дали конечно или некој ќе дојде во Гостивар да види состојбата на болницата каква е, таа се руинира цели 30 години и ништо не се вложува во таа болница. Значи да дојдете и да видите болницата каква е. Значи системски не викам дека е се сјајно, министерот гледам дека има желба да ги направи другите болници низ државава, но се надеваме и упатуваме еден апел, конечно болницата во Гостивар да добие своји средства за да можеме нашите минимални работи што треба да ги извршиме во врска со здравството да ги правиме барем од таму каде што сме, да не мора да патуваме 65 километри секогаш кога нешто ни треба. Ви благодариме за вашето јавување и вашиот коментар во секој случај. Ова е веројатно повеќе за здравствените власти, односно до министерот прашање во однос на, меѓутоа слободно може да дадете коментар. Генерално постои волја и во текст и одредени процеси кои што го движат здравствениот систем во насока на која што веќе спомна вашиот гледач, со тоа да се направи регионализација на здравствените услуги на територија на државата. Тоа значи дека во одредени региони, одредени здравствени услуги ќе бидат достапни на сите граѓани. Тоа е генерално политиката која што сега се води од здравствените власти. И тоа е позитивна политика, е за поздравување. Воедно се води паралелно со тоа и уште една друга политика. Ви кажав дека пред неколку дена беше организиран форум за примарна здравствена заштита. Тоа е процес паралелен со овој кој што го спомна вашиот гледач, не е само за болниците, тука се работи за примарна здравствена заштита, она што е основна, најдостапна на граѓаните кои што нема да ја добијат само во еден дел од својот град, туку ќе ја добијат и во својата населба, најблиску до својот дом. Тоа значи дека ќе добијат и матичен лекар, и специјалист, и фармацевт, и стоматолог во близината на местото каде што живеат, да не им е потребно да бидат изложени на непотребни немедицински трошоци, како што се трошоци за транспорт или за чување на вашето дете, отсуство од работа, поради што ќе изгубите дневница тој ден, туку веднаш во вашата близина да можете да добиете основната здравствена услуга. Овие два паралелни процеси се основата на ребрендирањето на здравствениот систем во државата и сметам дека имплементацијата и на овие два процеси ќе ги покаже резултатите во многу брзо време. Да, полека, но сигурно стасавме до крајот на ова отворено студио А1. Доктор Мехмедовиќ, многу ви благодариме за одвоеното време и секако гостувањето во А1 ТВ. Ви благодарам и на вас. Да, се надеваме дека ќе се подобрат конечно состојбите и во итната медицинска помош, ќе се добие потребниот кадар и секако потребните амбулантни возила. Чало. Да, Јана, овде јас и ти завршуваме, нели? Така. И со нас секако се гледате во петок од 14 часот, а до тогаш довидување вечерва бидете заедно со Борјан Јовановски и Јацо Кабранов.